6 години од како дебитираше, конечно започнаа испораките на софистицираниот Faraday Future. Овој електричен автомобил, промовиран како најбрз во светот, го красат бројни карактеристики. Ударната сила му е погонскиот систем кој располага со 1050 конски сили, со кои до 96 км на час забрзува за фантастични 2,27 секунди. Автономијата, како велат од компанијата, му изнесува 613 км, а вештачката интелигенција го прави уникатен во светот на автомобилите. Таква му е и цената, која надминува 300.000 долари, што е скоро двојно повеќе од иницијално најавената. Плановите на компанијата од Калифорнија, чиј основач е еден контроверзен кинески бизнисмен, велат дека ќе бидат направени 300 примероци од овој ултраавтомобил, но тоа според многу показатели е тешко остварливо. Светот на електричните автомобили едноставно многу се смени во последниве 6 години откако Faraday Future истапи на сцената.